Започна рехабилитацијата на локалниот пат од Мотел Вратница до влезот на Беловиште. За реализација на овој проект се обезбедени средства од владата, односно Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој, информираше градоначалникот на општина Јагуновце Дарко Блажевски. Општина Јагуновце ќе учествува со финансиски средства од буџетот на општината во делот на ДДВ-то од вкупната сума на овој проект. Целокупната финансиска конструкција на овој проект изнесува 7 336 322 денари со вклучен ДДВ. Изведувач на овој проект е Пелагонија АД Гостивар. Должина на овој пат е 1407 метри, ширина 4 метри, АБ 11 5 сантиметри. Рок на изведба е 20 дена, додека ако дозволат временските услови да се реализира овој проект. Градоначалникот Блажевски вели дека овој пат бил во многу лоша состојба и дека на негова реализација граѓаните чекале 15-тина години.